Крушево има снег и е комплетно подготвено за пречек на туристите кои за оваа зимска сезона 2018-2019. Она што може да се каже дека ова утро е малку ладно тука на вистина во Крушево, но оваа слика позади нас, која што се надевам дека камерата им ја доловува на гледачите, на вистина ја топли душата, токму затоа, токму поради целата оваа убавина, Крушево полека, но сигурно станува една туристичка сезона која што функционира не само во зима, туку 4 сезони во текот на годината. Како што претходно кажавме, доаѓаат новогодишните и божикните празници, а колку градот е подготвен за нив и за нивниот пречек, ќе поразговараме со првиот човек на Крушево, тоа е градоначалникот Томе Христоски. Градоначалник, пред се, добро утро и добре дојдовте во утринската програма на Сител телевизија. Добро утро и до вас и до сите гледачи на Сител телевизија ово утро кои не гледат. Како што кажавме и претходно во најавата, за неколку дена е Нова година, потоа веднаш доаѓа Божик, Стара Нова година, цел месец буквално јануари е препон со празници, а тоа значи и голем број туристи кои што ќе сакаат да го посетат Крушево. Колку градот е подготвен за нив? Точно така, ние интензивно работевме овој период за да се подготвиме за зимската туристичка сезона и божикните празници. Морам да признам дека Крушево, ако изминатиот период се зборуваше како за 10 дена да се прославува, ние оваа година интензивно работиме на промоција на Крушево за сите 4 сезони. Сега за зимската сезона се подготвуваме ние како општина во централното градско подрачје. Имаме музичка екстрадна личност, мислам пејачка Александра Јанева, која ќе настапува од 22 часот во Крушево. И во Крушево, меѓутоа, се бара и место повеќе за сместување во приватниот смештај и исто така во хотелите. Во хотелите имаме околу 400 легла, кои се исполнети 80 до 90% и во приватното сместување околу 700 легла, кои исто така се бара место повеќе за сместување. Како што кажа претходно, во Крушево има снег, доволно за скијање и за сите љубители на зимските спортови. Колку се подготвени терените на Станиче? Точно така, од понеделникот започнавме со чистење и со газење на стазите, се подготвиме комплетно за подобар пречек на гостите и туристите кои доаѓаат во Крушево, исто така и спортистите кои не посетуваат изминатиот период, така да очекуваме зголемен интерес од туристите и посетителите. Дали се планираат некои нови инвестиции на ски терените? Точно така, започнавме годинава со привлекување на стопанственици кои пројавија веќе интерес да вложуваат не само во скијачките центри, туку и во хотелското сместување, како денес зборуваме за еден нов отворен хотел тука во Крушево со најнова содржина и повеќе содржини кои му ги нуди на гостите и посетителите. Исто така имаме потенцијален инвеститор кој веќе пројави интерес да инвестира и во скијачките терени. Со тоа ќе зголемиме и туристичката понуда кон сите оние туристи кои го знаеа Крушево дека е малце подзаборавено, да речеме на некој начин. Да, кога сме веќе кај скијачките терени, тие скијачки терени на Станич функционираат може повеќе од 4 децении и таму досега слабо се имаше инвестирано. Патеката е за почетници, а оние кои што возат скијат, односно професионално, бараат малку поинакви услови. Дали и за нив ќе има некои нови содржини? Точно така, ние со наредниот, односно со потенцијалниот инвеститор, која ќе веќе ќе инвестира во Крушево, му стоиме на располагање максимално и со наше материјално-технички средства кои ги имаме на располагање, ратрак и така натаму и други технички средства, да излеземе во пресред се со цел привлекување на се повеќе туристи, а со тоа и подобар локален економски развој за сите нас. Функционира ли системот за вештачки снег? Да, комплетно. Имаме најново ноќно осветлување, лето осветлување и зимско, мислам, и топови да функционираат. Долги години назад се најавува изградба на ски терените на Мусица. Тоа е малку повисок врв од Станич и каде што температурите се пониски и каде што снегот останува подолго време. Дали се планира во иднина нешто околу овој ски центар? Точно така, имаме идеен проект каде го промовираме по сите саеми, каде Крушево се промовира во сите 4 сезони. Исто така не само за во зимскиот период, туку и за сите други останати сезони. Ние оваа година направивме пристапна патека за оние за полетиште, за параглайдеристи и за змајари, кои оваа сезона ги имаше во огромен број и беше презаситено на Мечкин камен. Затоа отворивме ние алтернативно полетиште за параглайдеристи кој е идеално.
таму на Мусица, која се наоѓа на 1800 метри надморска висина, но работиме на привлекување и на стопанственици кои ќе инвестираат во зимскиот туризам, во зимскиот спорт. Како што ги спомнавте параглайдерите, Крушево функционира веќе 4 сезони во текот на годината. Едни од најбројните туристи се токму параглайдеристите кои што тука доаѓаат буквално од сите држави, од сите континенти на светот, да ги искористат добрите термички услови и нормално убавината на градот. Можеби тие придонесоа за 2018 година да има 67 фантастични 67% зголемување на бројот на туристи за разлика од 2017 година. Точно така, за разлика од минатата година, бележиме раст од 67% повеќе туристи за разлика од минатата година. А јас мислам дека тој број е уште поголем. Кога зборувавме за Крушево за параглайдерството изминатите години, зборувавме само за аматерски туризам. Ние ова година направивме пристапни патеки и поставивме вештачка трева на самото полетиште. Исто така Крушево го промовиравме на сите саеми, кои одлично пројдовме на сите саеми. И затоа и бележиме и толкав раст. Меѓутоа, тука не застануваме, продолжуваме да вложуваме кон оние пристапни патеки кон Крушево. Да речеме регионалниот пат Крушево-Кривогаштани, кој и Крушево-Демирхисар, кој комплетно ќе се реконструира во втората половина на 2019 година, да оставиме се поголем и подобар впечаток на туристите, да остануваат тука во Крушево и тоа сместување да не биде само викенд сместување, туку тоа да продолжи од 5 дена па нагоре. Она што често пати имаат забелешка туристите во Крушево е немањето на доволен паркинг простор во градот и недоволна пристапност до ски терените. Дали се планира изградба на некаква катна гаража, подобрување на инфраструктурата? Работиме на проект на обиколница на Крушево, која ќе се избегне метежот, сообраќајниот метеж во централното градско подрачје и ќе овозможиме паркинг простор на самите ски терени. Тоа ќе се имплементира од наредна година, очекувам, заедно со фондовите кои ни стојат на располагање. Туризмот како економска гранка е еден од да речем единствениот излез за развојот на Крушево. Тука немаме друга индустрија и е можеби единствениот начин да се задржат младите тука, затоа што Крушево како и голем број градови во Македонија е погодено од таа бела чума. Други инвестиции во туризмот? Не можем сега да ви откријам во моментов, меѓутоа има пројавено интерес, околу 20 стопанственици веќе пројавија интерес за закуп на хотелски сместувања, проширување на капацитетите за сместување, исто така на скијачките терени. Меѓутоа не можеме да потврдиме таа информација се додека не вложат и не се конкретни кон нивната инвестиција. Началник, ви благодарам за вашиот разговор. Како што кажавме претходно, Крушево е подготвено за туристите, снег има доволно, а тука се и новите инвестиции кои што ќе помогнат за онаа потреба за кревет плюс во Крушево. Тука е со мене Александар Никодиновски, раководител на новиот хотел кој што се отвори во Крушево. Александар, добро утро и тебе во утринската програма Сител. Поздрав до гледачите на Сител телевизија. Како што веќе напоменавте, хотелот почнува со работа од јануари, ресторанот моментално е отворен и како нова инвестиција станува збор за хотелот откупен и целосно реновиран. Моментално располагаме со 20 соби, од кои 12 во креветни и 8 апартмани и секоја соба е со прекрасен поглед кон градот. За максимално уживање на нашите гости, за да им обезбедуваме спа центар кој што им дава на располагање затворен базен, топли лежалки, сауна, џакузи и соба за масажа. Нечто е нешто ново за прв пат во Крушево, спа центар. Тоа е нешто ново во Крушево, за прв пат се отвара во овој хотел. Во склопот на хотелот располагаме со хотелски ресторан кој што е со капацитет од 110 седиште, како и летна тераса која е со капацитет од 200 седишта. За семинари, конференции и работилници имаме на располагање две конференциски сали, едната е со капацитет од 100 посетители, а другата со капацитет од 20 гости. И да не ги забораваме најмалите, за нив обезбедивме две игротеки, една внатрешна и една надворешна, кои што ќе бидат достапни како и за хотелските гости, така и за гостите од надвор. Тука се иски терените, како што испомна градоначалникот, вие ќе стопанисувате од наредната година со нив, имате желба. Што планирате со нив? Па во план сме веќе од март да почнеме да стопанисуваме со ски терените. Првично е предвидено да се реконструира ски патеката и да се обезбеди да се направи нова скијачка патека.
да се реконструира ресторанот и тие се околу содржините кои што се планира да се завршат. Ви благодарам на разговорот. Александар, како што кажаме, Крушево е можеби скоро 80% резервирани сите капацитети и во приватното и во хотелското сместување, и она што можеме да потенцираме е дека деновите на туристите кои што остануваат во Крушево се зголемува. Ако порано беше 2-3 дена, сега туристите тука остануваат повеќе од 7 до 8 дена.